Почитувани присутни, како што е познато во јавноста, кризниот штаб против референдумот кој води кампања под слоганот Македонија бойкотира, за референдумското гласање определи 1646 наблюдувачи кои се надвор пред избирачките места на законски определена оддалеченост, кои ја бележат на соодветни листови со црти само излезеноста на гласачите. Со овој број на наблюдувачи се покриваат 2650 избирачки места, земајќи во предвид дека во една зграда има повеќе избирачки места. На овој чекор се одлучивме нашите наблюдувачи да бидат надвор во дворовите пред избирачките места од причина што Државната изборна комисија не дозволи на нашиот кризен штаб, кој има 70 организации, партии и партиски здруженија, да има своји наблюдувачи внатре во просториите каде што се гласа. Според нашите податоци од терен, до 10 часот излезеноста е околу 3%, додека во 12 часот излезеноста е околу 7,5%. На овој прес конференција сакаме да информираме за излезеноста до 15 часот. Според податоците од нашите наблюдувачи, излезеноста до 15 часот е околу 19%. Значи, уште сега можеме да кажеме дека референдумот нема да успее. Оти македонскиот народ и поголем дел од граѓаните не сакаат членство во НАТО и не сакаат промена на името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ. Истовремено, добивме информации дека во штабот на марионетската влада има вистинска паника од слабата излезеност и дека се прави очајнички обид да се сменат работите во последен момент. Така, нашите информации на терен говорат дека, например, Битола е окупирана со стотици возила со скопски и тетовски регистарски таблички, кои треба со закани да ги вадат луѓето да гласаат. Во Струмица, во така нареченото Ѓупско мало, каде живеат околу 5000 луѓе, масовно се врши подкуп на гласачите роми за да излезат да гласаат. Во Шуто Оризари масовно се агитира, иако е молк, и масовно се носат луѓето во групи на гласање. Најнова битна информација што ја добивме е дека лидерот на ДУИ, Али Ахмети, не ги пушта албанците на гласање. И во моментот на средба е со Заев, врши пазарење за нешто многу крупно, најверојатно за кандидат председател албанец на скорешните председателски избори, за возврат да нареди масовно полнење на кутиите во последните 3 часа од гласањето во општините со доминантно албанско население. Меѓутоа, џабе се сите притисоци и незаконски действија на марионетската власт. Референдумот нема да успее. Народот масовно е против промена на името и членството во НАТО. Македонија победува. Македонија на македонците.